Хоризонт турново го напаѓа првото место и води против Ренова со 1:0 со голот на Палдовалиев во 39-та минута во обид екипата на Хоризонт турново конечно да го оствари само вториот триумф во седумте меѓусебни дуели против екипата на Ренова. Во Тетово на Дуда Тетек Звардар се уште е 0-0, Хоризонт турново граби засега кон првата позиција и после две години кон воопшто вториот триумф во дуелите против Ренова